Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Алармантна ситуацијата на неколку оддели при Клиничка болница Штип. Недостасуваат болничари и хигиеничари, а од финансии нема одговор на барањето за вработување. Директорот Георгиев апелира на итност. Скапите апарати кои во Штипската клиничка болница често се надвор од функција, се преоптеретени. Наместо оптималните 20 до 25, на ден се прават и над 70 компјутерски томографии. Магнетната резонанца сѐ уште не е во функција. Проблеми со инфраструктурата, водоводната и фекална канализација, јавни патишта и улици, јавно осветлување. Најголеми проблеми за граѓаните во Кочани. Ова се приоритети на кои треба да се работи, велат граѓаните, а се собираат предлози за носење на буџетот за наредната година. Староградска женска облека од 19-тиот и 20-тиот век денеска беше изложена во штипскиот безистен. Збирката е на Националната установа Завод и музеј Штип и е собрана на подрачјето на градот Штип. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.